Здраво! Еве на назад на Крипто МКД каналот. Денеска сакам да ви покажам како да копате два коина од еднашка со AMD Gigabyte 4 гигабайти картите, но и со Nvidia било кои карти и со AMD било кои карти, нели 8 гига и Nvidia-ите. Моментално на овој компјутер сега каде што го правам видеото имам Nvidia 1060 со 6 гига, но тоа нема никаква врска, значи све исто е и за AMD со 4 гига, ќе ви објаснам во текот на видеото. Значи денеска сакам да ви покажам како да копате некој Ethereum coin. Значи небитно е дали е Дубај коин, дали е Експанс, ЕТЦ или некој друг. Како заедно да копате било кој ЕТХ коин плюс Зилика. Не е овој стандарден дуал майнинг. Значи, како што знаеме, во минатото имаше дуал майнинг со Клеймур майнерот. Не е истата приказна, затоа што знаеме кога веќе стануваше збор за дуал майнингот, риговите трошеа поише струја. На првиот коин, т.е. на тој коин како основен што го копате, се намалуваше малце хашретот, за да копате, за да го копате и другиот коин, или пак копавте со нормална брзина, но затоа трпеше брзината на вториот коин. Ова не е така, значи Зиликата е исто ЕТХ коин, но има различни епохи и не се копа нон-стоп. Значи, во текот на саат или два копате отприлика 5 минути Зилика, кога копате дуал майн. Значи, нормално си копате Ethereum Classic и во саат 2 ќе копате некој си 5 минути Зилика. На овој начин го зголемувате профитот, не за кој знае колку многу, но сепак е повеќе од колку да копате само Ethereum Classic. Ева, ако може да видите, на Mining Pool Stats има 5 пула на кои што може да го копате Зиликата. Најголемиот е ezil.me. Ева го пулот ezil.me. И овдека ви кажува од прилика колку ви е заработувачката со Ethereum и со Ethereum Classic. Кај Етериумот е помала заработувачката, кај Етериум класикот е поголема заработувачката. Нормално, затоа што профитот на Етериум е голем, а на Етериум класикот е, па да не речем, 4 пати помалот Етериумот. Но ако имате AMD 4 гигабайти карти и веќе не можете да копате Етериум, тогаш еве една опција плюс како да заработите нешто повеќе. Гледаме дека на 100 мега хаши разликата кога копате само Ethereum Classic би заработиле 2.72 долари, кога би копале заедно Ethereum Classic и ZIL би заработиле 3.31, што е негде како нешто повеќе од пола долар на 100 мега хаши. Ако имате повеќе ригови или имате 1 гига хаш хашрет, тогаш дневно би заработиле ЕТЦ само 27,25 долари, а кога би копале заедно Етериум и ЗИЛ би заработиле 33 долари, т.е. би заработиле повеќе скоро 6 долари, што не е така малце. За да почнете да копате, ви требаат адреси за копање и за
Ethereum Classic и за ZIL. Како што кажам во видеото што е за волетите, убаво е да имате инсталирано волет, да не биде ова директно на берза, но ако сакате да копате директно на берза, разликата ќе тогаш треба да земете адреса од ETC од било која берза и за Zilliqa најбезбедно е да земете адреса од Binance. Јас ќе користам Exodus волетот, значи во Exodusот го имате и Ethereum класикот, еве го Ethereum класикот, ја имате и Zilliqa-та. Така да од тука ќе си ги земам јас адресите. И ќе го направам од тука batch файлот. Значи, одите на прво, одите на ezil.me, одите на старт и сега овдека ќе ви каже неколку опции. Значи, имате различни опции за Windows, HiveOS, MinerStat, RayOS, OSEDOC и Simple Mining. Доколку сте на Windows, значи, прво избирате за кој пар сакате. Сакате Ethereum плюс Zilliqa или Ethereum Classic плюс Zilliqa. Го бираме Ethereum Classic плюс Zilliqa. Бираме регион, значи вие од овде сме во Европа и го бираме најблискиот сервер. Тоа ни е во Германија. И сега треба да ставите овдека ETC Wallet. ETC Wallet, ќе си го ископирам мојот wallet, копи, и ќе го вметнам овде. ZIL wallet-от за Zilliqa, исто од Exodus-от, ќе си го ископирам wallet-от за Zilliqa, ева го. И овде ќе направам worker, да речеме, еве, тест 1, 2, 3. Вие ќе си го крстите workerот, како ви се вика ригот или како сакате да ви се вика ригот. И сега овдека добивате опција за Phoenix Miner, добивате опција за Pyrex Miner и добивате опција за LOL Miner. Доколку имате AMD 4 GB карти, ви го препорачувам или Phoenix-от, или LOL Miner-от. Доколку имате NVIDIA карти, ви го препорачувам T-Rex Miner-от. Јас ќе ви покажам сега како е и со Phoenix-от, и со T-Rex-от, како да ги пуштите да копаат. Значи, прво треба да го симнете Phoenix Miner-от. Не знам дали и следите случувањето во последно време, но имаше некоја хајка од NiceHash, дека Phoenix Miner-от нешто има вирус, дека ако сте користеле Phoenix Miner, треба да го форматирате компјутерот и така натаму и така натаму. Ова се е тоа лажга, немој да се секирате. Phoenix Miner-от е многу безбеден майнер. Го користам сум го користал со години и никаков проблем сум немал. Само пазите од каде го си минјате. Секогаш кога си минјате некој майнер, гледајте да биде од Bitcoin Talk форумот. И таму знае да има некои лоши майнери, но проверените майнери како Phoenix, T-Rex, LOL Miner, Team Red Miner и останатите, тука се најбезбедни за симињање. Значи, е, идеме на Bitcoin Talk ORG, на форумот, имате секција доле, Alternate Cryptocurrencies, Mining, тука ќе ги најдете сите майнери што ви се потребни за ова. Еве го T-Rex-от. Гледате T-Rex Miner, ова е официјалниот ред на T-Rex. Team Red Miner, ова е официјалниот ред за Team Red Miner-от. Еве го Phoenix Miner-от. Значи, ќе ги отворите, јас ќе ги симнам T-Rex и Phoenix Miner-от.
кои има и лол майнерот, само треба, еве го и лол майнерот. Значи, еве го тирексот. Еве од каде ќе го симнете, значи гледате, има линк до GitHub, каде што ќе си го симнете последната верзија на T-Rex майнерот. Исто за Phoenix майнерот, порано беше на Mega Upload, сега се на GitHub, кликнете на линкот и ќе ви даде од каде да го симнете. Не знам зошто е овдека ја нема, но чека да видим овдека. Аха, добро, ова е некои дополнителни верзии на Phoenix Minerот. Од овдека може да го симнете последната верзија, т.е. 5.4, има и 5.5C ми се чини верзија. Нема некоја разлика со, доколку имате стари карти, нема некоја разлика во верзијата. Ке си го симнете тука Phoenix Minerот и LOL Minerот исто така. Ево од кај може да го симнете. Последна верзија е 1.24A. Значи, ево ќе го симнеме и тој. Тој го немав симнато, другите два ги имам симнато. И ќе си отидете сега таму каде што ви се симнати фајловите. Еве имам јас, да речеме, ај за Phoenix Minerот прво. Еве во Phoenix Minerот. И во Phoenix Minerот имате два файла, StartMiner etc и StartMiner batch файл. Значи, вие можете било кој од овие да го едитувате или да направите нов. Нов, ќе кликнете на New, Text Document, крстете си го etc, zil mining, и на ставката на крајот сменете ја во batch. B-A-T. Доколку не знаете како да направите за да ги гледате на ставките, тогаш како што е текст файлот, вака, како што ќе доведе текст файл, кликнете два пати на него, направите файл, Save As, овдека наместо Text Document All Files, и во името сменете точка, значи etc, zil, mining, точка, ставате точка и пишувате BAT. И кликате на Save и сега добивате batch файл. Еве го batch файл. На овој batch файл кликате десен клик, Edit. И ви е празен. Сега ќе отидете на зилика на пулот и сега имате за Phoenix Minerот еве како треба да биде. Значи го копирате целото ова или овдека копи или селектирате го целото или копи, одите во вашиот текст файл и пейст. И еве ви го сега не ми го даде. Зашто не ми го даде? Господ знае. Небитно, ова ќе го ископираме. Копи. Ева го, batch файлот. Phoenix Minerот. Кликате файл, Save. И спремни сте да го пуштите да копа зилик. Кај T-Rex Minerот, исто така. Значи, одите каде ви е T-Rex Minerот. Овдека веќе има некои спремни batch файлови, може да едитувате некој од нив, може да си направите комплетно нов, New, Text Document, значи etc, zil, mining, и коменувате во batch файл, yes, и сега добивате batch файл за копање etc плюс zil. Од пулот, ко селектирате ова целото, копи, пейст, и го добивате batch файлот.
Spremen, save, ќе го сейвнете и тоа е. Ева и за LoLminerот ќе покажеме. Ева го LoLminerот. Ева го LoLminerот. Зошто е вака? 1.27. Требаше 1.24. Чекате да видиме што се случило. 1.24. Аха, е само за Linux. Не би тоа истиот е. Значи, 1.27. Еве го. И овде имате веќе спремни бач файлови. Исто. New. Текст документ. Етот са. Zil. Майнинг. Исто. But. Yes. И добивате и овдека патч файл за копање. Од пулот. Ке си го земете ова. Копи. И ќе го ископирате овде. Ева го и за... LoLminerот, ќе го сейвнете и тоа е тоа. Бач файловите ви се спремни. Сега треба да го пуштите да копа или да ги насетирате картите. Нормално, ако не ви е веќе, ако не ви се насетирани картите, треба да си ги насетирате. Јас ќе го пробам Phoenix Minerот прво. Еве за оние што имаат NVIDIA, најдобар софтвер за оверклок е MSI Afterburnerот. Значи, еве ми ја картата, еве кои драйвери ги користам. Можам да ви покажам една финта, ако не ја знаете. Доколку сакате да извлечете малце повеќе хашрейт, одете во NVIDIA Control Panelот и изберете втората опција овде што ќе ви даде Manage 3D Settings. Овде имате една опција Power Management Mode и имате Optimal Power. Ќе покажам сега без и со уклучен на Prefer Maximum Performance. Еве, сега е на Optimum Power. Еве, да речеме, ќе клокна малце картата. Значи, Core Clock ќе става минус 200. Memory Clock ќе става 650. И Power Limitот ќе го вратам на температура 75 степени максимум и Fan Speedот ќе го качам на 44 и ќе кликнам на Apply и сега картата е оверклокувана и може да почнеме да копаме. Има многу опции во Phoenix Minerот кој што може да ги користите, затоа пожелно е Phoenix Minerот да го стартувате како администратор, т.е. на файлот phoenixminer.exe кликнете со десен клик, кликнете на Properties, кликнете на Compatibility и овде како што е Change Settings for User кликнете и втората опција Run this program as an administrator кликнете и кликнете ОК. Гледате дека тука ќе ви биде селектирано вака, ОК. И сега, кога ќе го стартувате бач файлот, Phoenix Minerот ќе ви се стартува со администраторски право. Ова е потребно за некои специфични опции, оверклокување и така натаму што се во Phoenix Minerот. Еве го нашиот бач файл etc.zil-mining. Кликаме два пати на него. Ајде да видиме каков ќе биде хашретот и... Ето, конектиране во пулот. Е,
Ете, гледате дека добивам негде околу 24 мегахаши со овој сетингс. Што ми е сега? 23.7, 24. Значи, тука е негде ка околу 24 мегахаши вади оваа карта. И со ова копаме два коина одеднашка. Значи, копаме и Zilliqa, копаме и Ethereum Classic. Ethereum Classic ни е као стандарден, оној основен коин, а Zilliqa-та ни е плюс. Е сега, како што кажав преска, разликата помеѓу добивавме околу 23.7 до 24 мегахаши, ако го отвориме NVIDIA контрол панелот и ова опција Optimal Power, ја сменива во Prefer Maximum Performance, кликнеме на Apply, ето така, сега ние таа опција смената. И да видиме сега како ќе биде копањето. Значи, кога станува збор за NVIDIA-ите, ти ви го препорачал T-Rex менерот, колку што и јас тестирав, вади малце поголем хашрейт од Phoenix менерот. Е, гледате дека прва добивате поголем хашрейт. 24137, не за многу, но сепак, ако имате повеќе карти, е голема разликата која ќе се собере тој хашрет. Нормално, троши и малце повеќе струја, но тоа е тоа. Еве колку добиваме од прилика со Phoenix Minerот, добиваме сега се качи нешто 23.8 до 24.1. Тоа е отприлика Phoenix Minerот има, ако ги чепкате опциите со кернелите, може да добиете нешто повеќе хашрит или ако го зголемите клокот, но тука е негде ка за 10 ческите, тука е негде ка до 25, максимум 26. Еве, сега ќе го пробаме и T-Rex Minerот. Еве го T-Rex-от. Значи, како што кажа, фетаца Zil Mining Batch файлот. Исто и за T-Rex-от направите го да се ранува со администраторски права. И кликаме на... Ева го T-Rex менерот почна да копа. Сега ќе почне да фаќа и шерови. Еве, се тираше картата, користејќи го кернелот 2. И сега ќе почне да... да копа, еве го. Значи, T-Rex-от ни вади околу исто 23.9. до 24 мегахаша. Тука се негде, но за NVIDIA-ите, мене да речеме бар подобри резултати ми дава T-Rex майнерот и како прифатени шерови на пул, а и како стабилност на майнерот. Е, сега, ако сакате да видите колку сте ископали, како сте ископали, одете прво во Batch файлот и ископирајте ги двете адреси. Ева вака. Или одете напред и сега кликнете на логин, треба да внесете Ethereum адресата и ZIL адресата. Значи јас ќе ги направам вака, ќе избришам од овдека. Аха. Значи добро. Одете во Exodus-от
i kliknete na Ethereum Classic, iskopirajte ova adresa, stavite ja ovde i iskopirajte vašata ZIL adresa vo втората графа. Извиликата. Овде зиликата. И кликнете на логин и сега ќе ви даде, ќе ви го даде вашиот мајнер. Еве го хашрейтот, значи овде ка ви дава што копате ETC, гледате веќе дека има нешто заработено ETC и зилика во моментов има 0. Хашрейтот моментален е 4,77 мега хаши. Овде кај ќе проверите дали е све окей, значи репортет е 2388, толку колку што копа мојата карта. И овде кај ви дава отприлика колку би заработиле на ден, но треба да се ова естимација ја дава на 30 минути. Значи аверидж треба да се качи на овој хашрет, па ќе знаете колку отприлика би заработиле. Еве, воркери, значи тест, како што кажавме, 1, 2, 3, награди, еве дека има некоја награда ETC, и тоа е тоа. Значи, отприлика, тоа е тоа околу копањето на Зилика и Ethereum Classic. Истото ова може да го направите со било кој друг коин. Значи може да копате било кој друг коин со тоа што, во бач файлот, ќе треба да ги посочите двата пула и и двата волета на двата коина. Тоа е тоа, ми се чини дека еве ова е солидна опција за понатаму, докога нема да може да се копа веќе етериумот. Еве уште една опција, се надеваме дека и цените и на зиликата и на етацата ќе се качат, па профитабилноста ќе биде поголема. Толку во ова видео, се надевам дека ви помогнав и доколку ви се допаѓа контентот што го правам, ве молам кликнете на subscribe и на like батонот. И се гледаме во наредното видео. Поздрав!